Добро и шуева работа, мор. Шуева работа. Еднаш реков кјом на одмор ке вас там троса. Една. Биде сте за сами оставање. Шо се дешава, мор? Заминав јас, тро реков, ај рад, глата малце. Уште малце свето ке завршеше. Шо се не се слу? Од невремиња, пожари, од олуи, од води немање. Ти ојден онде негде сончево, убо, позитивна енергија, сите марифети се враќаш наваму, громој малат, грга, одиш дома, вода нема. Шо ви се дешава, море? По, господе. Аби дојдов денес, реков, ај ке збораме први училишни денови, брзај, прва четја мани ми уште една. Не се ме терате да зборам за 3 милиони глупости други. Нишчај, дај, пуштете шпицата, бе. Пуштете ќе видиме зашто ќе правиме муабет, дај. Ајде да си ја маниме ние песната, шо има везе? Треба да смениме малце, пошто така беше тогаш за короната направи. Сега ни треба втора строфа нова. Направиме например вак. Брзај, прваче кон школскиот двор. Те чека учителката со шипка од стол. Пум, немаш ти учебници, ама и да имаш. Грешни ке ти бида, треба грешници да бида. За пример, вели. Ко можеме ние грешници да бидиме, од учебниците не крстиме грешници кои се со грешки цели. Така, и замислев да зборам за првачињата, ама испаѓа како со сите со првачиња да збор. Добро е вие шо палите огној овде он. Имате малце во таглата. Сам јас разбирам дека за некои луѓе диагноза е тоа. А бога ми уште поке разбирам дека палењето огној не е туку така на некој му текнала чкрапки брида. Не. На поголемиот дел ни е јасно дека цело ова има некаква приказна позади и дека подоцна можда некојаш ќе видиме, можда никогаш нема да види. Оти пример јас ти ова онај немаме седнато, сега дојме негде, сега ќе запалиме, ќе чкрниме се. Оти малце да имаш во ментето, малце да имаш. Не мора многу енографче внатре да има. Ке знаеш дека не е убаво. Прво и основно од морална страна и да повторим уште еднаш мора, не мора, нема врска со морално и неморално, ама добро. Значи едноставно не е убаво. Како за нас, така за животните, за ништо не е убаво. Друго уште побитно, и така со се што правиме уништуваме планетата, уште ова ни фали. Си имаме една тоцкава држава со зеленила, со чуде, земе се да уништиме. И тоа, ако можеме, и тоа да го уништиме. Добро, душа, може да не го уништиме ние технички, ама нема врска и да не навлегвам на татемот и многу длабока ќе биде. Оти кога ќе се збора за виши сили, во случајов под виши сили не подразбирам религија, туку нели. Тие што се виши сили во свето моментално. Тогаш сакал некел малце навлегваш и во политика, а од политиката бегаме како тој на темаго од темја. И се нормално, обавезно во муабето ќе се најди некој бистар дечко или девојка некоја бистар. Можда природно се палат, па премногу е жешко. Вистина, Моримар. Дали вистина мислиш дека стварно можда природно се палат огној? Добро, во ред. Едно прашање имам за вас. Оган имаш запалено во дивина некојаш без ништо? Не, пример прашва. Дали си имаш најдено во ситуација да си негде в шума или на ливада или било каде, да треба да запалиш оган од ништо? Немаш, а? Се гледа, оти ако имаш од ништо запалено оган, ќе знаеш дека треба да се отепаш таму дур да го запалиш тој оган. Од ништо. Има милион начини на палење на оган. Со кој да го одбериш треба да се отепаш, али од трзање или од шо и да. И прашање е дали ќе успеш да запалиш. Па камоли магично така од ништо да се запали цела шума. Жешко било времето, колку е жешко, 100 степени има. Знаеме дека топломерот домашен што го имаш клаено на балкон ти покажува 45 степени. Не е 45 степени. А и можда и е негде во некој градој кај што бетонот гуши све и нема провев нигде, не знаме, еве некој таков град вака да ми текни случајно во Македонија. Можда долу таму кај асфалтот, кај цел хаос, можда и е. Шума во природа е 45 степени. Се имате качено на планина, бе. Ај не зборајте глупости. Значи температурата што е во градот на улица со температурата на 10 метри од градот немат благе вези. Па камоли негде в планина. Што значи џаве си правите филмови дека ова туку така некако настанало случајно сосе. Не е ова настанато оти Господ сакал така, настанато оти некој сакал така. И тука има некоја многу поголема игра од тоа што ние можеме да го сватиме во моментот. И затоа викам можда некојаш ќе го сватиме, а можда и нема го сватиме, не може да знае. Ние не сваќаме дека сваќам со Ф се пише, камоли нешто друго сватиме ли добро, ајде. И ајде добро, ќе речиш пожаро се деси, еве. Дали е виша сила или друга виша сила или шо и да е се деси пожар. Нема да речеме во ред, пошто не е во ред, ама добро. Ајде ќе речиш олуја се деси, не време. Божја работа, така. Врни турва негде поплави, негде громој мава, гора телевизори, гора чуда, што не се деша. И од нигде никаде,
так вода снема. И за првата помисла ти е тебе 21 век, 2024 година. Можда се има негде десено, разбираш, ќе осанират за пол сат ќе заврши работа. Заборавате една работа, бате. Кај се наоѓаш, знај? Дали знаеш кај се наоѓаш? Добро е вака, ако знаеш, кажи шо се има завршено во пола сат тука кајна. Без разлика као, дали још до продавница, до нашалте, не дај Боже до на болница. Кај сака шо има рече? Шо се има завршено со време тука кај? Ништо. Не мора мене да ме веруваш, излези утре заврши некоја работа. Ако ја завршиш за пола сат, те частам што сакаш бе. Пола сат не можеш клучоите од колата си ги најдеш. Ќе излезиш на првата раскрсница, ќе заглавиш 15 минути, на втората 20, толку е ден. Особено па во Скопје. Во Скопје рачунај дур да слезиш од зградата, дур дојш кај што ти е паркирана колата, пол сат ќе ти помине. Значи невозможно е. Па камоли да се санира нешто подземје. Кај што треба ти прво не можеш мајсторите да ги најдиш да ги довикаш бе. Правевме муабет за мајстори. Дур да го најдиш мајсторот, дур да најдиш луѓе да ти скопат, па дур да дојди водоводџија, па дур да се види шо е дефект, па дур се издискутира дали уопште се има материјал, колку треба да се купи материјал, зошто треба да се купи материјал. Па ти мислиш што така е море, тие мајсторите објекти имат фатено, шо има врска ако е во државно предпријатие вработен и ако го плаќаш ти со данок кој што го плаќаш и со сметките нели. Шо има то врска? Чекај ти, тој има работа таму негде, треба да ги заработи тие пари. Ама како правите така да му се не види. И се пошто не може да се реши тоа одма, то треба да се одолговлекува, да се влечка и така натаму. А на луѓето му треба вода, прво и основно е лето, жешко е пеколе, второ и уште побитно, вода треба за живот беба. Не се живеј без вода. И сите одма телефоните, так водо. Ало, шо е ова работа, вода нема? Кога мислите да пуштите водата, ова вода нема вода. Шо правите вака, кај се наоѓаме ни? И вас да ве прашам нешто. Шо мислите вие, та секретарката таму има појма што се дешава? Дали вие мислите дека таа што ќе ви крени телефон таму негде во водовод или тој се да не дискриминира, дека е ојден таму на пато и дека од таму ви крева мобилен? Да, еве го гледам тука дефеко, сега ќе фатам јас, ќе сменам цевката, ако ќе извам една да ќе клам друга да ќе се реши. О, Боже Господ. Оре пак ќе ве прашам, кај живеете таму кај што се јавуваш ти в канцеларија, тие ни вода имат видено, ни цевка, ни има копано некојаш ништо. Лаге везе нема до тоа што се работи рачно таму на пат. Него треба му се јават 20 души за да знае дека има дефект, да го пријави дефект и толку му е работа. И после тоа треба се расправа со луѓе бесни по телефон, пошто шо лапа. И после ќе рече да ве не ми креват телефон кој да ти крени во. И тие си таму негде седнат да немаш појма што се дешава, да ти е пријавено и да ти е завршена работа, да нема креваш телефон, не ги се расправаш со сите. Да не види после во ниско градба пети пат се јавувам. Број грешен ми дава. Оти ако пред 20 години разговорот се снимал денешно време, сигурно се снима разговор. Мислам да не се сватиме погрешно, аз го сваќам револто, тие за сум ќе се изнервира. Се враќаме од одмор, не мојме дома си скапиме вода не. Арно исто така ми е јасно дека ако се јавам во водовод дека нема се реши проблем. Пошто знам кај се враќам, така исто така се разбериме да не се сватиме погрешни со местори. 99,999% од луѓето нити имат дупка ископано во животот, нити имат цевка менато во животот да знаат како се работи работа. Ајме дека не е лесно. Ма знаеш како? Кој те праша бе брат? Кој те праша? Вода треба да има? Треба да има. Дефектот треба се санира во неколку сати? Треба. Ако сакаме да сме европска држава кој што се правиме сите мангупи дека сакаме, ако може на Германија да го санира проблемот во неколку сати, оти некој ќе јади отказ, треба и кај нас да може да се санира во неколку сати, оти некој ќе јади отказ. Арно, пошто кај нас малце поинаку одат работни места, откази, докази, такви работи. Пошто рековме да не навлегваме во политики. Кај нас таа опција не ти работи бе. Кај нас ако му даеш отказ на сите, ќе нема после која ти работи, сите другите се Германија заминат. Така што како што рекле старите една мудра поговорка. Јал не ел трипл. Па сега ти види. А колку поинаку ја замислував ова првата епизода. Арно, ама како се вика шоу. Кој те праша бе брат? Замислувај си ти што сакаш. Не можеш да знаеш муабето кај ќе те однесе. Единствено нешто што можеш да знаеш е дека јал не ел епизодата еднаш мора да заврши. Така што во знак на веселбата, дека сме повторно во акција и повторно снимаме, пред да ви речам чао, уште еднаш ќе ја маниме нашата популарна песна Бзај бзај пваче, за да ни остани во сеќавање и да не ја заборавам. Одиме. Бзај бзај пваче кон школскиот двор, те чека учителката со шипка од стол. Немаш ти учебници, ама и да имаш, грешни ке ти бида, треба грешници да бида. Бзај бзај пваче кон школскиот двор, те чека учителката со шипка од стол.
немаш ти учебници, ама и да имаш, грешник е ти бида, треба грешници да бида. Толку од мене за денес, фала ви на вниманието и фала ви што сте пак тука и останете, мислам, не мора да одите нигде, пошто допрва има шо се да правиме муа. Поздрав и имајте убав ден.